710 случаи на групни пријави за заболени од грип, односно заболувања слични на грип, се пријавени во текот на петата недела од годинава, што е за 18,8% помалку во споредба со претходната недела. Во однос на возрасната дистрибуција, 468 лица се на возраст од 15 до 64 години, 98 се деца на возраст од 5 до 14 години и по 72 се регистрирани кај лица на возраст над 65 години и кај деца на возраст до 4 години. Највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст од 0 до 4 години. Во сезоната 2022-2023, вкупниот број на случаи на грип, односно заболувања слични на грип, изнесува 5816. Во споредба со истиот период од минатата сезона, бројот на пријавени случаи е зголемен за 71,8%, а во однос на моделот од последните 12 сезони се регистрира намалување од 30,3%. Најголем број на заболени лица се пријавени од Струмица и Гостивар, а највисока кумулативна инциденца е регистрирана на територијата на Дебар. Во однос на дистрибуцијата на заболените по возрасни групи, најголем број на заболени се пријавени во возрасната група која опфаќа најголем дел од населението, од 15 до 64 години, 3591 случај, а највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст до 4 години, 670. Инаку, здравствените власти посочуваат дека вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна заштита од ова заболување. Институтот за јавно здравје препорачува вакцинација на целото население, особено на лицата кои што припаѓаат на така наречените ризични групи. Министерството за здравство за сезоната 2022-2023 обезбеди бесплатна четиривалентна вакцина, 40.000 дози, наменети за приоритетните групи население, а обезбедени се и дополнителни 20.000 дози на четиривалентна вакцина преку донација. Според податоците од Управата за електронско здравство, од почетокот на вакцинацијата, а заклучно со затварањето на овој извештај, вакцинирани се вкупно 52.774 лица од ризичните категории население со бесплатни вакцини. Во однос на комерцијалните вакцини, вакцинирани се 2626 лица.